Големи одрони утрово го зафатија патниот правец село Истибања — Македонска Каменица. Земја и поголеми камења се срушиле врз коловозот по обилните врнижи од дожд од вчерашните и раните утрински часови. Екипи на Македонија пат веднаш излегле на терен и успеале да го расчистат коловозот за многу кратко време. Сепак оттаму предупредуваат дека опасноста сѐ уште не е помината, бидејќи теренот е натопен и постои ризик од нови одрони. Возачите се повикуваат на крајна внимателност и да ја следат поставената сигнализација. Во раните утрински часови се случија нови големи одрони на патниот правец село Истибања — Македонска Каменица, поточно во близина кај браната Калиманци. Нашите екипи веднаш излегоа на терен и за кратко време истите беа исчистени. Екипи имаме на сите патни правци, нема ограничувања, нема застои. Иако патот е прооден и чист, ние остануваме на линија, бидејќи секој нов пороен дожд може повторно да предизвика други одрони на овој дел од патниот правец. Препорачуваме возачите да ја почитуваат поставената сообраќајна сигнализација и да се прилагодат на условите на патот за возење во моментот, сѐ со цел да немаме несакани последици, велат од Македонија пат. Иако екипите на Македонија пат се на терен и реагираат на време, опасноста од нови одрони понатаму е присутна. Врнежите не стивнуваат, а натопеното тло на повеќе места ја губи стабилноста, особено на планинските патишта. Одрони се појавуваат ненадејно, па затоа возачите се предупредуваат да внимаваат на овие делови со предупредувачка сигнализација. Надлежните апелираат на зголемена претпазливост и почитување на сообраќајните правила, бидејќи една мала невнимателност може да заврши со несреќа. Истокот, велат, и понатаму останува под посебен надзор, сѐ додека дождот не престане и патиштата целосно не се стабилизираат.